Почитувани гледачи, добре дојдовте во Урбаните вести. Во пресред на најавениот Black Friday во Скопје Сити Мол, општина Карпош презема конкретни мерки за спречување на сообраќајниот метеж во овој дел од градот. Општината побара поголемо присуство на сообраќајната полиција и пајак службите, за да се спречи сообраќајниот хаос кој постојано се случува во овој потек. Паркирањето на возилата на зелените површини или на тротоарите ќе биде строго санкционирано. Ова е првата вест за денеска, еве што друго ќе гледате во Урбаните вести. Слобода и приватност е тема на 13-та конференција Е-општество МК. Сдруженијето на новинари порачува државата да не се меша во работата на медиумите. Промовирана книгата Цртани жени од Братислав Ташковски. На 24 декември премиера на мюзиклот Мама Мија во МНТ. Гостин во Урбаните вести градоначалникот на општина Сопиште Стефче Трпковски. Размена на искуства и практики, како и вмрежување на индивидуи, организации, институции и медиуми, со цел да се овозможи општествен онлайн контекст во кој основните човекови права би се реализирале, треба да овозможи конференцијата Е-општество МК, која се одржа денеска на тема Слобода и приватност. Слобода и приватност е тема на 13-та меѓународна конференција Е-општество МК, што се одржа денеска во организација на Метаморфозис. Конференцијата представува можност за вмрежување и споделување искуства меѓу представниците на институциите и медиумските организации, овозможувајќи им предуслови за меѓусебна комуникација и вклучување на сите релевантни субјекти во презентација и дискусија на локални теми, кои се важни за развој на информатичкото општество. Радмила Живановиќ од Фондацијата за интернет и општество Метаморфозис истакна дека Метаморфозис ќе продолжи да работи на унапредување на слободата на изразување и приватноста. Метаморфозис ќе продолжи да работи на унапредувањето на слободата на изразување и приватноста како важни фактори во создавањето на средина и амбиент каде што граѓаните ќе можат слободно да се изразат, точно да се информираат, да се ангажираат и да придонесат активно во демократските процеси во Македонија. Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски на конференцијата истакна дека Министерството и владата се соочуваат со неколку проблеми. Слобода на изразување, реформи во медиумската сфера и слобода на изразување преку интернет, но и безбедноста на луѓето и на податоците на интернет. Тој потенцираше и дека владата не смее да биде мотор на реформи во медиумите. Во делот на слободата на изразување и она што се ќе го поврзам и со реформите во медиумската сфера, се започнавме еден процес во кој што сакавме најинклузивно и најтранспарентно да бидат вклучени сите заинтересирани страни. И во тој контекст ги предлагаме измените на законот за аудиовизуелни медиумски услуги, онолку колку што треба, за да што поголем број на заинтересирани страни, релевантни луѓе од медиумската сфера, бидат задоволни со она што е во предлог законското решение. Владата не смее да биде моторот на реформите во медиумите. Треба да бидат новинарските работници, новинарските здруженија, самите медиуми. Ние како влада единствена амбиција, ние да им обезбедиме простор, дебата и механизам. Конференцијата се стреми да обезбеди платформа за дискусија на експерти во врска со зајакнување на јавната свест во врска со реформските приоритети и со предизвиците во областа на медиумите, создавање можности за информативна јавна дебата меѓу носителите на одлуки, невладините организации и медиумите, креирање коалиција на граѓански организации на медиуми за надзор и за застапување на исполнувањето на реформските приоритети во областа на медиумите. Сдруженијето на новинари на Македонија со апел до власта да не се меша во креирањето на програмската шема на приватните медиуми и да го повлече членот 61 кој според Насер Селмани ќе има застрашувачки ефекти врз слободата на медиумите и слободата на говорот, ќе ја зајакне постојната самоцензура и ќе ја задуши критиката во медиумите.
Институтот за општествени и хуманистички науки и Сдруженијето на новинари денеска ги презентираа заклучоците од проценката на ефектите од примената на Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги врз одредувачката медиумска слобода, при што беше нагласено дека во Македонија постои прекумерна регулација на приватните радиодифузни медиуми. Државата премногу се меша во креирањето на нивната програма, што негативно се одразува на уредувачката слобода и квалитетот на програмата, но и на финансиската состојба на медиумите. Председателот на ЗНМ, Насер Салмани, нагласи дека едногласна препорака е дека државата воопшто не треба да се меша во креирањето на програмската шема на приватните медиуми. За програмата, додава тој, одлучуваат пазарот, вкусот на потрошувачите, а не политичарите. Прашањето за професионалната етика на медиумите треба да се реши со саморегулација. Самите новинари и медиумите треба да изнајдат механизам за зголемување на одговорноста на медиумот, а не тоа да биде наметнато од државата со закони, додава Салмани. Најбитниот заклучок од оваа анализа, ако можам да ги рангирам така, е дека во Македонија постои прекумерна регулација на приватните радиодифузни медиуми. Државата премногу се меша во креирањето на програмата на приватните медиуми, која негативно се одразува на уредувачката слобода и квалитетот на програмата, а секако и на финансиската кондиција на овие медиуми. Нашата едногласна препорака е дека државата воопшто не треба да се меша во кроењето на програмската шема на приватните медиуми, каква програма треба да емитуваат, во кој обем и слично. Салман исто така го актуализираше и прашањето за измените на законот, упатувајќи критика дека владата со членот 61 сака да има монопол на вистината. Овој член од законот дозволува да се казнува медиумот и новинарот кој според владата ќе објавува невистини. Казната изнесува 5000 евра за медиумот и 1500 евра за одговорното лице, односно новинарот. Со тој член владата сака да го има монополот на вистината во Македонија. Ако помине овој член, власта во иднина ќе утврдува вистината во медиумите. Тоа што според незиниот вкус ќе биде лага, ќе го казнува со 5000 евра за медиумот и 1500 евра за одговорното лице. Убедени сме дека овој член на законот ќе има застрашувачки ефекти, негативни ефекти врз слободата на говорот и слободата на медиумите. Тој ќе ја засили постојаната самоцензура во медиумите и ќе ја задуши критиката во медиумите. Уредниците и менаџерите на медиумите засилено ќе цензурират новинарите и нема да дозволат критика со цел да ја избегнат можноста да бидат казнети. Катерина Колозова нагласи дека Институтот за општествени и хуманистички науки од 2014 година се занимава со темата на заробена држава и анализата на незините механизми, а во таа смисла е и анализата на овој закон. Колозова нагласи дека уредниците на медиумите се преплашени, дека во секој миг нешто ќе сгрешат, што е причина да се внимава на форматот, наместо на содржината на телевизиските емисии. Начинот на кој што се пишуваат законите е премногу детализиран. До тој степен детализиран што субјектите во областа се инфантилизирани. Сведени на неспособни сами да просудат што се должни да направат, што не се должни да направат, на кој начин да го изведат. Ние се обидовме да покажеме дека волкавиот степен на детализираност нормално ќе ја ограничи уредничката слобода или вакво новинарската слобода. И ќе предизвика цензура и автоцензура. Првичната одбрана априори на оние кои што се застапува за овој закон беше, но ние не чепкаме внатре во содржината, во содржинскиот дел. Да, не чепкате во содржината, во самиот содржинските дел, но до тој степен со деталите чепкате во формата, што нема начин да не ги инхибирате и преплашите уредниците дека во некој миг ќе сгрешат нешто на технички план и им ги врзувате рацете. Заклучок од истражувањето е дека Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги е стручна во работењето и непристрасна, но проблемот е што е даден погрешен закон. Проблемот е политичкиот дел на работењето на агенцијата, односно директорот во неа има апсолутна власт.
Екипи од општина Бутел денеска спроведоа акција за чистење на улица Рокомија и пред дворот на основното училиште Пана Јотгиновски. Исто така, во ова општина од утре започнува и големата акција за чистење на градот, која ја најави градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов. Денеска во општина Бутел се спроведе акција за чистење на две локации. Како што информираат од општината, екипите на општина Бутел во акцијата го собра отпадот од улицата Рокомија и пред училишниот двор на Пана Јотгиновски, пошто и двете локации добија нов лик. Исто така на територија на општина Бутел утре и задутре ќе се спроведува голема акција за чистење на општината, која ја најави градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, а ќе се спроведува во наредните 20 дена во сите скопски општини. Од општина Бутел упатуваат и апел до граѓаните на општината да го фрлаат отпадот на места определени за тоа, со што ќе го дадат својот придонес за чиста и здрава животна средина. Преземање дополнителни мерки за намалување на загадувањето на воздухот во општина Карпош беше тема на разговор на денешната средба на градоначалникот со заменик министерот за животна средина и просторно планирање и директорот на Државниот инспекторат за животна средина. Богоев потенцираше дека локалната самоуправа ќе продолжи со секојдневните контроли и дежурства од страна на инспекторите. Градоначалникот на општина Карпош Стефан Богоев се сретна со заменик министерот за животна средина и просторно планирање Јани Макрадули и директорот на Државниот инспекторат за животна средина Мирослав Богдановски. Како што информираат од општината, на средбата се разговараше за дополнителни мерки за намалување на загадувањето на воздухот во општина Карпош. Богоев потенцираше дека локалната самоуправа ќе продолжи со секојдневните контроли и дежурства од страна на инспекторите. Во изминатиот период беа санкционирани повеќе потпалувачи на секундарен отпад, што е еден од најчестите загадувачи на воздухот. Заменик министерот Макрадули истакна дека Министерството за слобода и приватност е тема на 13-та конференција Е-општество МК. Сдруженијето на новинари порачува државата да не се меша во работата на медиумите. Промовирана книгата Цртани жени од Братислав Ташковски. На 24 декември премиера на мюзиклот Мама Мија во МНТ. Гостин во урбаните вести градоначалникот на општина Сопиште Стефче Трпковски за селектирање на отпад. Цртани жени е насловена новата книга поезија од Братислав Ташковски, која денеска беше промовирана во мултимедијалниот културен центар Матица Ексклузив. Во книгата авторот ја продолжува потрагата по хармонијата и убавината. Во мултимедијалниот културен центар Матица Ексклузив денеска беше промовирана поетската книга Цртани жени од Братислав Ташковски, објавена од Панили од Скопје. Промотори на книгата беа Иван Джепаровски и Анастасија Ѓурчинова, а стихови од книгата интерпретираше актерот Томе Витанов. Според книжевниот критичар Джепаровски, во ова свое дело, авторот ја продолжува потрагата по хармонијата и убавината и се одликува со специфични сликовити представи во кои нацртаните и опеаните жени се ослободени од се што им натежнува. Цртани жени е мојата најнова поетска книга, која се појавува после многу години работа. Мојата прва книга излезе пред 30 години, значи сега денеска се заокружува некој период од 3 децении како сум посветен на оваа чудесна волшебна работа што се вика поезија. Цртани жени е книга посветена на љубовта, на жената, но пред се на убавината како генерален или покровител, ако можем да кажем, на сите убави нешта што се случуваат за да се оформи една поетска и уметничка замисла. Помеѓу сликарството и поезијата секогаш постоела една синергија која што е многу важна за оформување на едно книжевно дело. Јас се надевам дека оваа книга ќе предизвика внимание, јаве и до сега предизвикуваше внимание и дека со самиот чин на излегувањето на оваа книга го заокружувам на некој начин она што сум го започнал во моите претходни книги, каде што исто така беше тема жената, убавината и поезијата.
Братислав Ташковски е поет, романсиер и драмски писател. Негови дела се преведени на англиски, албански и бугарски јазик. За своето творештво добитник е на наградите Студентски збор, Млад борец, Браќа Миладиновци, Рациново признание и Ацо Шопов. Застапуван е во антологиски избори од македонска поезија. На 24 декември на сцената на Македонскиот народен театар премиерно ќе биде изведен мјузиклот Мама Мија во режија на Наташа Поплавска, а носичката улога во мјузиклот ќе ја има актерката Нина Дејан. Билетите за Мама Мија се пуштени во продажба на билетарницата во Маната. Македонскиот народен театар денеска ја соопшти актерската екипа на македонската верзија од мјузиклот Мама Мија во режија на Наташа Поплавска, кој премиерно ќе биде изведен на 24 декември. Мама Мија е весела приказна за тинејџерка која е во потрага по својот вистински татко на еден грчки остров, раскажана преку хитовите на Аба и под текст на Кетрин Џонсон. Се реализира во копродукција меѓу Македонскиот народен театар и словеничката компанија за театарска и музичка продукција Проспод. Носечката улога Софи Шеридан ќе ја игра младата актерка Нина Дејан. Во улогата на незината мајка Дона Шеридан ќе биде актерката Билјана Драгичевиќ Пројковска. Најдобрите пријателки на Дона ќе ги играат актерките Арна Шијак и Тања Кочовска, а во улогите на тројцата потенцијални татковци Сем, Бил и Хари ќе настапат актерите Кире Ѓоревски, Трајче Ѓоргиев и Владимир Јачев. Никола Наковски ќе ја игра улогата на Скај, вереникот на Софи. Во актерската екипа учествуваат и голем број танчери и хористи, како и бенд во живо. Ова е втор мјузикл на Поплавска, која пред 2 години во Македонскиот народен театар го постави и првиот лиценциран мјузикл Чикаго. Билетите за Мама Мија се пуштени во продажба на билетарницата во Македонскиот народен театар. По премиерата на 24 декември, мјузиклот ќе има репризи на 26, 28 и 29 декември и на 12, 13 и 23 јануари следната година. Повеќе содржини, презентации, работилници, музички настани и кулинарски промоции и 2 изложби ќе се одржат во Центарот за иновации и дизајн Јавна соба во рамки на 7-та Скопска недела на дизајн, која започнува денеска, а ќе се одржува до 26 ноември. Во Центарот за иновации и дизајн Јавна соба од денеска до 26 ноември ќе се одржува 7-та Скопска недела на дизајн, годинава под мотото Звукот на материјалите. Манифестацијата ќе има повеќе содржини, презентации, работилници, музички настани и кулинарски промоции и 2 изложби: Обликување на Унгарија, дизајн на 21 век и експозона. На унгарската изложба ќе бидат представени креации на 25 современи млади индустријски дизајнери, иноватори и инженери, кои, како што соопшти организаторот, на најдобар начин потврдуваат дека се потомци на генерацијата од 20 век, која ги поставила темелите на унгарската креативност. На 24 и 26 ноември, на презентациите во Јавна соба, своите искуства и иновативни дизајнерски проекти и продукти ќе ги представат 6 врвни современи дизајнери од Унгарија, а во чест на Денот на Унгарија 26 ноември, концерт ќе има унгарски џез бенд. Изложбата е патувачка и досега била во Канада, Шпанија, Полска, Русија и во други европски земји. На експозона пак ќе бидат представени 15 дизајнери од Македонија, регионот и Европа. Во едукативниот дел ќе има 9 презентации кои ќе почнат утре и ќе траат до недела. Ќе има и работилници поделени за возрастни и за деца. Британскиот совет Скопје во рамки на неделата ќе организира 4-дневна работилница за околу 20 учесници од регионот, кои ќе бидат обучени за ментори за дизајнерско размислување за деца. Во рамки на есенските музички свечености вечерва во Домот на Арама концерт одржува ансамблот за народни игри и песни на Македонија Танец. Ансамблот за народни игри и песни на Македонија Танец вечерва во Домот на Арама одржува концерт во рамки на 18-тите есенски музички свечености, кои ги организира Дирекцијата за култура и уметност Скопје. Оркестарот и пеачкиот хор настапуваат со вокално-инструментални дела од богатата народна традиција, како и играорците на ансамблот кои изведуваат неколку кореографии.
Танец, кој го носи епитетот амбасадор на македонскиот фолклор, имал над 5500 концерти во Македонија и во светот. Неговиот репертоар го сочинуваат најпознатите игри, песни и оркестарски дела од народното творештво, како невестинско, тешкото и комицко. 3% од македонското население е подготвено да купува онлайн производи. Македонските онлайн потрошувачи најмногу се сомневаат во квалитетот на производите и безбедноста при купувањето. Само 3% од вкупното население во Македонија, или 6% од луѓето на возраст меѓу 19 и 54 години, се подготвени да купат онлайн производи за широка потрошувачка, покажува истражувањето на агенцијата Insider ID, изработено за потребите на Allweb конференцијата за дигитален маркетинг. Истражувањето покажува дека 6% од македонските потрошувачи на возраст меѓу 19 и 54 години купиле било што онлайн, без разлика дали потрошиле 10 евра или 10.000 евра. Ова е првото истражување од ваков вид во Македонија и се однесува на интернет пазарот на стоки за широка потрошувачка. Според истражувањето, македонските онлайн потрошувачи најмногу се сомневаат во квалитетот и безбедноста при купувањето. Односно 70% од луѓето најмногу се сомневаат во квалитетот на самите производи, дека тоа што ќе го добијат нема да биде со квалитетот што го очекуваат, а кај 50% од лицата е управувањето со личните податоци или нивната злоупотреба. Истражувањето е спроведено во период од 1 октомври до 1 ноември годинава на репрезентативен примерок од 1200 луѓе во Македонија. Анкетирани се луѓе само од урбани средини меѓу 19 и 54 години. Користени се два методи: онлайн анкетирање преку прашалници и класични теренски анкети на неутрални локации. Добро вечер и од мене. Гостин денеска во вестите, во урбаните вести на МТМ телевизија е градоначалникот на општина Сопиште, господин Стефчо Трпковски. Најнапред, добро вечер и добро дојдовте во студиото на урбаните вести. Добро вечер и добро ве најдов. Оно што е секако интересно по завршувањето на локалните избори е идните проекти кои што ќе се реализираат. Граѓаните ви дадоа доверба повтор пат, добивте втор градоначалнички мандат и ве за почеток на разговорот како ќе ја оправдате оваа доверба? Во изминативе 4 години максимално се вложивме да изградиме општина Сопиште, посветено работевме на реализација на инфраструктурните објекти, проекти во патната инфраструктура, водоснабдувањето, канализацијата. Голем дел од нив ги завршивме, но добар дел од нив и чека завршеток. Сето тоа е објаснето и опишано со конкретни рокови во нашата политичка програма која што помина во овие локални избори. И во тој континуитет ќе почнеме да работиме. Мандатот го започнавме со 3 капитални проекти, односно пешачка патека во Долно Сојне, негде во должина од 1 километар. Почнавме со изградба на детска градинка во населено место Сопиште и 6ти поред во моето мандатување со општина Сопиште, спортски теренови пат во населено место Ракатација. Така, ги споминавте големите капитални проекти, ќе се навратиме повторно подоцна на истите. Сакала еве поред водоводната и канализационата мрежа е проблем кој што реално ги засега граѓаните на оваа скопска општина. Што се случува на ова поле? Дали ќе продолжите со изградба на водоводна и канализациона мрежа? Во кои населени места ќе се одвива овој проект? Економската кондиција на општина Сопиште во моментов е во атрактивноста за домување. Сето тоа мора да иде во чекор, синхронизирано со инфраструктурата, со снабдувањето со вода, со канализацијата и најголем акцент и во минатото, но и понатака ќе ставиме во стабилното водоснабдување и канализацијата. Проектот Патешка река, кој што досега беше финансиран од прошлата влада, е еден од клучните проекти кој што ќе донесе најголем развој и стабилен развој во општина Сопиште за сите населени места. Се надевам дека новата влада ќе продолжи да го финансира овој проект, со што ќе имаме стабилно водоснабдување во 10 населени места, вклучувајќи ги и населените места Сопиште, Добридол и Ракотинци, кои што се водоснабдуваат од јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје. Имавме повеќе зафати, во минатот имавме повеќе зафати на нови извори,
за вода, со што локалните водоводи стана постабилни и добија поквалитетна вода. И понатака ќе продолжиме со зафаќање на нови извори во локалните водоводи, се до моментот на реализација на овој генерален проект кој што повторно ќе напоменам, носи најстабилен економски развој на општината. Тоа е водоводот Патишка река. Исто така имаме еден капитален проект кој што е финансиран од владата, тоа е канализација, кој што 50% е веќе завршена, останува уште делот од Дусјански канал до црквата Света Мина. Со реализација на овој примарен крак од канализација, кој што треба да заврши во прочистителната станица во Лисиче, нуди нов развој на Сопиште, исто во делот на градбата на куќи за домување и зафаќање на отпадните води од неколку улици во населено место Сопиште, кој во моментов нема канализација, тоа се улиците 24, улица 22 и добар дел од улица 1 во населено место Сопиште. Така, покрај добрата водоводна и канализациона мрежа, кога би сакале да привличате што поголем број на граѓани да градат станбени објекти во оваа општина, секако дека треба да се посвети внимание на патната инфраструктура. Во каква состојба е патната инфраструктура и имате ли веќе во план некои приоритетни улици кои што во догледен период ќе бидат реконструирани или изградени нови? Во изминативе 4,5 години асфалтиравме повеќе од 20 километри. Тоа се улици кои што поврзуваат населени места, локални улици, краци од локални улици. Во Сопиште се изгради веќе нов регионален пат кој што го поврзува Сопиште директно со општина Центар, во негде од 3,5 километри. Со овој регионален пат се избегнува припор и кисела вода, значи за така побрз временски период се стига до центарот на Скопје. Квалитетна е инфраструктурата, ќе продолжиме понатака во делот на асфалтирањето на локалните улици и краците од локалните улици. Додека оние главни патни правци се во добра состојба, ги поврзавме со асфалт населените места Долно Сонје, Чифлик, Барово и Света Петка. Тоа е еден простор каде што гравитираат или живеат повеќе од 2000 жители. Го поврзавме со нов патен правец населеното место Долно Сонје со Горно Сонје. Исто Држилово, патниот правец кој што води до населено место Држилово е асфалтирано. Генерално останува да се санира патниот правец до населено место Патишка река и да се санира патниот правец до населено место Јаболци. Во другиот дел патната инфраструктура е значително добра, остануваат локалните улици и краците во континуитет спрема политичката програма од локалните избори, но ќе се трудиме да направиме многу повеќе. Има еден значаен проект кој што подолго време не се реализира од аспект на тоа што чини многу пари. Тој проект е заеднички со општина Кисела Вода. Тоа е нов регионален пат кој што треба да ги поврзе населено место Сопиште со Кисела Вода во делот на Пинтија. Во овој дел може понатака да се развиваат и индустријски зони и продолжуваме со трета фаза исто заедничка соработка со општина Кисела Вода со средства добиени преку Скопскиот плански регион, тоа е патот преку Теферич. До сега се завршени 2/3, останува уште последниот дел, кој што мислам дека веќе од пролет ќе почне да се реализира. Така, би сакала да се префрлиме малку и кај најмладите жители на општина Сопиште, кај децата, во делот на детската заштита. Дали е во план изградба на нови детски игралишта, паркови со детски реквизити, дали може би планирате санирање на постоичките со повторно или внесување на некои нови содржини? Во моментов се гради ново спортско игралиште во населено место Ракотинци во насока на подобрување на спортскиот капацитет и здравјето на младите и на децата. Ќе ги реконструираме, ќе ги обновиме постоечките забавни паркови за деца. Планираме нови паркови за деца, се разбира, во стариот дел на населено место Сопиште и во другите населени места. Во Добридол планираме промена на локацијата на забавниот парк.
А имате ли проблем со вандализам? Во многу скопски општини се случува токму тоа, ќе се изгради нов забавен парк, нов детски парк со нови реквизити, за кратко време истите се случува да бидат уништени. Дали кај вас постои овој проблем и ако постои, на кој начин би се соочиле со истиот? Се разбере дека и кај нас е тоа присутно, но во еден дел, во делот на населено место Сопиште, каде што се граничи со општина Кисела Вода, односно населено место Припар, кој е дел од Кисела Вода. Во тој дел се соочуваме со вандализам, често уништување на урбаната опрема, уништување на детските реквизити. Тука чести се нашите пријави до МВР, но ги вклучуваме и нашите комунални редари кои што прават некој вид патрола, контрола на овие терени. Во другите делови е стабилно. Така се доселуваат во последните години се повеќе нови жители во општина Сопиште, тоа никако ми дава за право да искоментирам дека можеби се подмладува општината, односно има се повеќе на новородени дечиња, што па од друга страна има потреба од слободни места во градинките. На кој начин се справувате вие со оваа потреба на граѓаните на општина Сопиште? Да, општина Сопиште ужива атрактивно за домување и често се доселуваат нови луѓе, се доселуваат и живеат во општина Сопиште. Природниот прираст е стабилен и во таа насока се надевам дека ќе продолжат сите овие инфраструктурни крупни проекти кои што се значени, нели, за да луѓето доаѓаат и остануваат да живеат во општина Сопиште. Во моментов, освен тоа што градиме на детска градинка во населено место Сопиште, на план сме да изградиме уште една детска градинка со друга локација. Локацијата ја бираме заедно со местните заедници, разредуваме фреквенцијата на движење на луѓето и спрема тие услови, секако и анкети ќе вклучиме, ќе биде дефинирана новата локација на детската градинка. За сега нашата култура на живење, но и динамиката секако што ни го наложува нашиот тек на живот, голем дел од нашите деца се сместуваат во детските градинки најмногу во Кисела Вода, но се случува и во аеродром, па и во центар. Така. Оно што секако е интересно за нашите гледачи да слушнат од вас, дали се планирани спортски манифестации, културни манифестации, дали општината одвојува средства од буџетот токму и за овој начин на живот, бидејќи нели тоа дел од секојдневното и урбано живење. Во континуитет ги поддржуваме сите спортски настани. Тоа се спортски настани во делот на турнири во мал фудбал, кои се традиционално и кои се по друг повод. Културните настани кај нас се поврзани со верските празници, исто така и нив ги поддржуваме. Еден од тие поголеми настани е Водици Богојавление, кој што се случува во Долно Соње, каде што целосно општина Сопиште го покрива и го организира овој настан. За овој ден планираме да направиме една комбинирана трка со велосипеди, која што би почнала од Крстот на Водно, кој што еден дел припаѓа во територијата на општина Сопиште. Значи тоа ќе биде планински велосипедизам комбиниран со мал дел на асфалт и сето тоа да заврши со еден хепенинг, предпоставам ќе биде пред општинската зграда или нека нова локација. Се уште разгледуваме, правиме програма, се надевам дека програмата Комисијата за култура ќе го одобри и стартуваме од пролет. Така, како што кажав на самиот почеток на разговорот, вие сте веќе цели 4 години на чело на општината Сопиште, уште 4 ќе бидете. Дали од досегашното искуство може да споделиме со нашите гледачи, сте имале можност да комуницирате со граѓаните, со вашите сограѓани, дали често ги сослушувате кои се нивните потреби, кои се нивните проблеми, дали ги уважувате на некој начин и нивните идеи? Секој вторник и секој четврток е приемен ден во општина Сопиште, каде што се сретнувам со жителите, но покрај овие термини јас на 6 месеци ги посетувам местните заедници, каде што остварувам средба со жителите. Овие средби се во термини кога најмногу одговара на жителите, често е во викендите и подоцрежните часови кога луѓето се веќе вратени од работа и одморени за еден ваков состанок со градоначалникот. Сите наши досегашни одлуки во однос на концесија, во однос на проекти кои што ја менуваат конфигурацијата на теренот или влијаат на животната средина, загадувањето, сегаш сме ги консултирале жителите.
местните заедници, жителите, заедно сме одлучувале која концесија ќе одобриме, која иницијатива од Министерството за економија ќе одобриме и која ќе одбиеме. До сега имаме 2-3 концесии кои што се одобрени на ваков начин, но имаме и толку кои што се одбиени во консултации со местните заедници и со жителите. За сето тоа постои записник, за сето тоа постои список на присутни, за сето тоа постои дискусија и на крај резултатот луѓето секогаш го давале. Така. Јас тука никаде ќе ви заблагодарам за гостувањето, секако доколку имате нешто да дадете, повелете. И ќе ви посакам успешно раководење со општина Сопиште во наредните 4 години, голем број на успешно реализирани проекти кои што пак се надевам ќе бидат повод за повторно да се видиме и да поразговараме на слични теми. Се разбира, нашата главна цел е да оствариме нашата програма, но да направиме многу повеќе од она што го имаме ветено. Сето тоа е во кондиција со нашата финансиска моќ, сето тоа е во кондиција со тимот кој што работи за изнаоѓање на проекти, грандови кои што се од Европската Унија или пак некои од агенциите на нашата држава, владата на Република Македонија. Крајната цел е да ги исполниме условите за живот, општина Сопиште да остане понатака атрактивна за домување и да остане чиста и зелена како што и во моментов е. Така, уште еднаш ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата. И вам, драги гледачи, ви благодарам за вниманието со кое што го проследивте разговорот со градоначалникот на општина Сопиште, господинот Стивчо Трпковски. До крајот на неделава следува период на стабилно и суво време со релативно ниски утрински и повисоки дневни температури. Но влажен бран во земјава и пониски дневни температури се очекуваат од почетокот на наредната работна недела. Метеоролозите дотогаш предвидуваат стабилно и суво време. Утре ќе биде најтопло и најсончево, додека во петок и за време на викендот на повеќе места ќе има значителна облачност, а по одделни котлини ќе има појава на магла. До кој степен ќе достигнат температурите гледаме одмат на Метео. Корисниците од улицата Виктор Иго, Драга Стојановска и Невена Ѓоргиева Дуња во општина Кисела Вода утре од 8 часот ќе останат без вода за пиење. Причина за прекинот во водоснабдувањето е изведување водоводен приклучок на улицата Виктор Иго. Со ова информација ги завршуваме денешните урбани вести. Повеќе информации можете да најдете на нашата веб страна matama.mk. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер.